Една од најголемите новини е што е со закон наложено етаблирање на функцијата офицер за заштита на личните податоци кај компаниите кои се контролори, односно иматели на базите на податоци. Се посветува големо внимание на етаблирањето на тој вид на професија, каде што ќе се инсистира на нивната независност во рамките кај нивните работодавци и исто така ќе се отвори можност за да се појават специјализирани компании за заштита на лични податоци кои ќе може да дават аутсорсинг услуги на помалите стопански субјекти кои немаат капацитети во своите рамки да оформат лице или служба за заштита на лични податоци. Треба многу повеќе да се вложуваме во тоа што значи и промовирање на правото или уставната гаранција за заштита на личните податоци. Сметам дека во Република Македонија не само што треба, како што рече и директорот, да се зајакне законската регулатива по однос на заштита на личните податоци и да зајакнат институциите за заштита, туку исто така треба да вложуваме напори во тоа што реков, промоција на тие права.